Речиси 68.000 жени служат во вооружените сили на Украина, а 10.000 од нив се борат против руските војници на фронтот, соопшти Министерството за одбрана на земјата. Перебуваємо в режимі 24/7. Може да ве разбудат среда ноќ, во 3 часот по полноќ и ми велат дека има евакуација и дека треба да координираме, додека спасувачката екипа е на пат. Лиза, која не наведе презиме од безбедносни причини, има прекар Лу. Таа била стоматолог пред војната. Во мај 2023 им се придружи на вооружените сили, сега раководи со медицинскиот центар со 72-та бригада, помагајќи им на ранетите околу Вулхедар на истокот. Но и покрај тоа што служела 18 месеци, Лиза се уште носи машка униформа. Иако признава дека не е лошо. Најдоброто нешто за оваа униформа се волнените мајци и долната облека. Иако долната облека е машка, таа е совршена. Тие се како шорцеви. Лиза сама си купува многу облека, но понекогаш и помагаат и волонтери, како од украинската организација Земјачки. Од почетокот на војната, Земјачки им помага на украинките на фронтот да го добијат она што им треба. Нашата организација започна преку мојата 12 години помлада сестра, која се приклучи на вооружените сили со нејзиниот сопруг на 24 февруари 2022 година. Сакаме да ја помогнеме нејзе и на нејзините соборци. Основачите на Земјачки велат дека никој, дури ни владата, не очекува толку многу жени да се приклучат на армијата. Волонтерите шијат униформи одобрени од владата за жени во фабрика во регионите Харков и Киев. Следниот чекор вела тие изработка на женски панцири. Операторката со дронови Наталија Денисенко има прекар слободна птица, се уште не ја добила својата женска униформа и вели дека повеќе не сака да носи машка. Завжди була проблема в тому, што, наприклад... Секогаш има тешкоти, зашто половината кај жените е помала отколку кај мажите. Телата се градени поинаку, така што добивам униформи кои не ми пасуваат. Додека чека на соодветна униформа за неа, таа продолжува со својата должност во првите редови, иако се уште не е соодветно облечена за тоа.